Продолжуваме со емисијата, како што најавивме, на линија треба да го имаме господинот Бесим Небију, политички аналитичар. Небију го вклучуваме директно од Словачка. Не успеавме да се најдеме некако во Скопје за да поразговараме во живо, но може и вака. Чисто прво за гледачите, техничкиот аспект, вие би требало да не слушате, ние ве гледаме и ве слушаме. Како е врската? Добар ден, Сеат. Благодарам за поканата. Се надевам се слушаме добро. Да, супер, одлично е се. Да почнеме од оно што е најактуелно и најново. Се разбира лидерската средба вчера помеѓу премиерот Ковачевски и лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. После оваа средба евидентно е дека нема конкретен договор, но има различни перцепции за тоа како поминала. Едни велат дека има некакво приближување на ставовите или барем се разговара подиректно и поконкретно за уставните измени, други велат дека не е договорено ништо, зависи како гледаме, на тоа ќе ни кажете како гледате и вие. Оно што кажа се предлозите, премиерот Ковачевски кажа дека понудил широка влада да се направат уставни измени, потоа да се оди на избори. Лидерот на опозицијата исто така широка влада, но без ДУИ, а уставните измени да важат откако Македонија ќе стане членка или пред да стане членка на Европската Унија. Еве како еден вовед, како гледате на лидерската и исходот од лидерската? Па мислам дека кажавте и вие сега да различни перцепции може да се толкува на различен начин. Еве јас како гледам на ова. Значи, постои придвижување на работите, во смисол дека за ВМРО ДПМН станува јасно дека прашањето на уставните промени е контингентно прашање, односно прашање поврзано со власта, односно со учеството во владата. Тие работи ги поврзува, односно ги става во некоја комбинација. Сега прашањето е дали ќе бидат дојдени на дневен ред откако ВМРО ДПМН би дошле на власт како резултат на парламентарни избори, во кои што рачуна и очекува дека ќе преовладе, односно ќе биде во позиција да формира влада, или тоа ќе го направи сега. Меѓутоа, тие работи се очигледно поврзани. Тоа што ми остави впечаток е начинот на кој што, условно да кажеме, изигра вчера ДУИ со понудата да фактички прифаќањето на понудата на ВМРО ДПМН. Да, тоа е посебен, тоа го оставив како посебно прашање, да, продолжете, но тоа е навистина еден од најголемите изненадувања вчера. И мислам дека тоа е всушност главната вест вчера, бидејќи на известен начин имам чувство дека ги најде неподготвено ВМРО ДПМН еден таков потез на ДУИ и мислам дека фактички ги отвори овие карти на маса вака како што ги разговараме сега. Така да и првичниот коментар дека стана многу јасно дека ВМРО гласањето на уставот исклучиво го поврзува со гледањето себе на власт. Не со толку многу со евроинтеграциите, односно со придвижувањето или со евентуални ситуации во кои што би земјата одела напред или назад, би заостанувала или не 1, 2, 3, 4 години. Тоа е веќе друго прашање, сакам да влегувам во прашањето дали е тоа реално, дали тие закани дека негласањето на уставот би стварно донеле до 5 годишно застанување и што тоа би значело. Меѓутоа се задржувам на овој момент дека на целото прашање на уставот и доаѓањето на власт некако се едно исто прашање за опозицијата. Да, во поглед на еве да ги скоментираме понудите, да речеме, на Мицкоски кој ги дал. Едното од нив е уставните измени. Првото е влада без ДУИ, нели, тоа ќе го зборуваме. Друго е уставните измени да важат од влегувањето или пред влегувањето на Македонија во Европската Унија, значи сега да се изгласаат, но да не важат веднаш, дали е тоа можно. И второ,
тие гаранции кои треба Македонија да ги добие од Европската Унија, тој вели дека ќе разговара дека може да разговара со неколку европски премиери кои би го отвориле ова прашање директно во Европската Унија. Значи, ќе почнем од последното. Мислам дека станува јасна стратегијата на Мицковски. Он мисли дека во моментот кога ќе биде спремен да го гласа Уставот, односно промената на Уставот, што би било нели во најпосакувана форма од кога ќе биде на власт, он ќе мора да ретерира од оваа позиција или да ни каже, слушајте, нема да имаме евроинтеграција, бидејќи не постои можност да се направи нова преговарачка рамка. Значи, неговата стратегија се базира на тоа дека од одредени пријателски на неговата партија пријателски, што значи десни влади кои што седат во Европскиот совет, една од нив е веројатно унгарската влада, меѓутоа им постојат и неколку други кои што би му помогнале, би добил гаранција писмена која што нема никаква обврзувачка исто така форма, дека Европската Унија го почитува идентитетот на македонците и македонскиот јазик, што они и сега го прават. Меѓутоа тоа ќе му користи на Мицковски да каже дека добил одредени концесии и да ретерира од ова што го прави денес. Значи, релативно транспарентно се води ова линија. Нормално Мицковски ќе треба на своите гласачи да им објасни дека добил нешто. Тоа е она што ќе го добие. Тоа е различното од денес, дека одредени членови на Европскиот совет или индивидуално или ќе ги убедат целиот Европски совет да изгласа некаква декларација, која што нема никаква правна, законска и друга форма, меѓутоа ќе биде доволен аргумент, убедителен за сопственото гласачко тело да каже еве ова го направивме, заради ова го кочевме протестот 2 години да добиеме ваква изјава. Ова е, значи, едниот момент. Да, ајде само едно подпрашање за овој момент, па ќе продолжиме на она што кога да важат уставните измени, но каде ни е нас тука е интересен ставот на Мицковски, но во исто време и партијата ГЕРБ, да речеме, на Бојко Борисов е членка на ИПП, на Европските народни партии, на групацијата на Европски народни партии. И зошто, од каде ни е гаранцијата дека тие европски народни партии или десничарски или некои десничарски влади кои се членки на некои други групации би застанале на страната на Македонија, кога во исто време ја имаат Бугарија и како членка на Европската Унија и како сојузник на тие десничарски партии. Значи, зошто би се решиле така директно да застанат на страната на Македонија во случајов, кога знаеме дека тоа се политика, интереси тие соработуваат меѓу себе исто така подеднакво како што соработуваат и со Македонија, соработуваат и со Бугарија, но тие се со Бугарија заедно во Европскиот парламент, заедно делуваат. Точно, сакам да те потсетам сега дека партијата на Орбан Фидес веќе не е во ИПП. Да, таа не е во ИПП, да. За неа знаеме, да. Односно избркана. Зборувам за другите, да. И тоа е најголемиот сојузник политички во овој момент од надворешната политика на председателот на ВМРО ДПМН Мицковски. Но исто така не знаеме и како делуваат пратениците на Орбан во Европскиот парламент. Малку е нејасно на чија страна застануваат. Значи конвергираат многу често со по екстремната десница и на одредени прашања. Меѓутоа не се сите членови на таа групација. Инаку да се вратам за ИПП, мислам дека фактот дека постои влада во Бугарија која што е сочинета од ГЕРБ и нели либералите, прогресивната страна е веројатно добра ситуација за нас, бидејќи се создава некоја стабилност во тие односи. Мислам дека ГЕРБ не е најекстремниот, иако нели целиот проблем со преговорите почнува во време на мандатот на Борисов и беше поттикнат од Борисов. Мислам дека некако Борисов во меѓувреме го модерираше својот став и има релативно рационални позиции кога е во прашање Македонија и мислам дека е кооперативна во тој дел. Мислам дека македонското лоби таму не е во овој момент водено од Борисов.
А, но да се вратам на ЕПП. Мислам дека ЕПП ќе најде некој компромис, некој рационално решение. Тоа не е класична политичка национална партија, туку е некој чадор на десничарски, централно десничарски партии и незината главна улога е фактички тоа да фацилитира некој компромис меѓу екстремни позиции, да наоѓа некоја рамка која што е прифатлива за сите. Во случајов мислам дека ИПП повторно ќе го игра, ќе игра таа улога, ќе пружи поддршка на ВМРО ДПМН доколку дојде на власт, бидејќи е таа членка на таа групација. Да, добро, и да се вратиме еве исто на првиот дел од прашањето за тоа уставните измени да важат кога Македонија пред да стане членка на Европската унија, за можноста од таква нешто. Па мислам дека тоа јасно не би било задоволителен критериум за почнување на предпристапните преговори. Не би го задоволил критериумот поставен од рамката и би било нецелисходно. Меѓутоа, чисто да го коментирам тоа како предлог, меѓутоа предлогот е некое придвижување кон решение. Може и така динамички да го гледаме ова, значи тоа е еден контар предлог кој што се приближува кон позицијата околу гласање на нешто што е релативно ефемерно. Значи, во преамбулата ќе се додадат 2-3 етнички заедници, меѓу кои едната е Бугарија на листа од 10. Значи, како такво прашањето не е ни субстанцијално битно, очигледно политичкиот бекграунд и тежината на моментот е многу побитен од тоа дали ќе влезе денеска и утре. Уставната промена ќе предизвика нула промени во животите на било кој граѓанин на Македонија. Така да, дали ќе влезе денеска, утре или после 20 години е тотално ирелевантно, меѓутоа очигледно нема да го задоволи критериумот поради кој што е побаран тој политички акт. Да, и да се вратиме на ставот на ДУИ, како што и вие самиот да кажавте, веста од вчерашната лидерска средба излезе дека е ставот на ДУИ која не учествуваше на таа лидерска средба, навистина потек кој ги изненади сите. Од ДУИ кажа доколку е тоа потребно, ДУИ да излезе од владата или да не учествува во таа широка влада, дека тие ќе поддржат ДУИ, ќе поддржи влада без ДУИ, како што се изрази шефот на дипломатијата Бујар Османи на својот Facebook профил. Тоа ги изненади сите, но и тоа на некој начин ми се чини, го разоружува Мицкоски од аргументи за евентуално учество во таква некоја влада. Токму тоа, ја мислам дека тоа е главниот ефект, фактички стави во релативно неизгодна позиција во текот на вчерашниот ден Мицковски ВМРО ДПМН, бидејќи фактички ги отвори сите овие дебати и дискусии. Не знам дали тоа го пресметале добро во ВМРО ДПМН и мислам дека беше неочекуван потез од страна на ДУИ. Исто така е интересно дека досега веројатно во оваа политичка историја на Македонија последните 30 години ниедна партија дури ни декларативно се нема откажано од власт ради политика. Ова е прв пат да се случи, не дека се има случајно, меѓутоа има отворена политичка понуда за такво нешто и како такво е куриозитет, меѓутоа и веројатно еден позитивен помак во водењето политика во Македонија. Не знам дали ќе се случи тоа и веројатно за ова што го кажуваме ирелевантно, дали стварно ДУИ ќе излезе од влада или нема да излезе од влада, тоа ќе видиме во наредните денови, меѓутоа некако ја разоружа, односно ја стави на чистина, стави на ачик, што се вика стратегијата на Мицковски и во таа смисла го постигне својот ефект. Сам дека тактички добар, интересен потек на ДУИ. Да, на некој начин и тргна барем една непозната од Равенката. Може да се проложи сега. Работите, како што кажав на почеток, мислам, ги донесе. Вчера го почнавме денот на многу различно од место во однос на ова прашање од колку кај што сме денес. Да, добро, во поглед на тоа што би се случувало понатаму, јасно е дека постои еден
не знам дали можеме да го наречеме притисок од меѓународната заедница, но прилично јасни, директни пораки. Најдиректни беа тие од сенаторот Марфи, кои дојдоа, кои беа прилично драматични за македонската јавност, каде што тој посочи дека е можно да дојде и до нарушување на односите помеѓу Соединетите Американски држави и Македонија, доколку не се изгласат уставните измени. Очекувате ли вие по една поинтензивна меѓународна дипломатија за ова прашање, како сега ќе се развива моментумот, бидејќи сите знаеме дека најдобро е и најприфатливо уставните измени да се случат до ноември, за да може да се отвори, да продолжат преговорите, да се отвори втората меѓувладина седница помеѓу Европската унија и Македонија, која е автоматска доколку се изгласат уставните измени. Мислам дека мора тоа да го посматраме од регионалниот контекст, нели Европската унија и Соединетите Американски држави од почетокот на војната во Украина се обидуваат на сите начини да ги изгаснат сите можни жаришта на Балканот, сваќајќи дека ова имаат изоставено како приоритет подолго време, занемарено, посебно европјаните, бидејќи нели Америка е далеку и во еден период рачунаше, се подпираше на европската политика кон Балканот, очигледно таа беше погрешна, испрати лоши сигнали, создаде лоши динамики и се они сакаат тоа да го исправат. Не сум сигурен дека начинот на кој што се обидуваат да го направат е секогаш корисен. Нели сенатори се окей, меѓутоа сепак е 2023 година и некои од тие изјави се некогаш контрапродуктивни, посебно ако доаѓаат од сенатори, значи сенаторите некогаш ја представуваат официјалната американска политика, некогаш не. Не би одел понатаму во таа дискусија, меѓутоа е јасно дека американците и европјаните како во Косово, така во Македонија, така во Босна сакаат да постигнат што е можно поголем прогрес, видлив прогрес во однос на евроинтеграциите и се во ситуација кога ставаат на располагање сите можни орудија дипломатски и други за да ги постигнат тие резултати. Сведоци сме дека тоа се случува во Косово, деновиве во однос на односите меѓу Косово и Србија и нормализирањето на односите, односно нивниот Охридски договор. Истото се случува и во Македонија. Мислам дека во следниот период ќе има голем притисок на ВМРО ДПМН и од Америка, и од Европската унија, и од дипломатите, кој што ќе биде веројатно сличен на тоа, на видот на притисок кој што деновиве му се случува на Албин Курти. Да, тоа е интересно прашање за Албин Курти, за Косово, ќе го зборуваме посебно во поглед на ова има други дилеми. Значи, друга опција е да се создаде некакво мнозинство за гласање на уставните измени, налик на она што се случуваше со Преспа, едноставно математички да се собираат противници. За сега се личи дека власта, иако премиерот Ковачевски зборуваше за тоа индиректно, дека има поддршка од противници од ВМРО ДПМН, дека е можна таква поддршка и така натаму, но сега не гледаме конкретни чекори дека се оди на едно такво сценарио. Верувате ли вие во такво сценарио? Да, мислам дека не, бидејќи е многу променет контекстот од 2017-18 година на сите можни начини. Има сосема, значи во 2017-18 година СДСМ е се уште во подем, победила на 2 пара избори, национални па локални, има политичка иницијатива, има политичка агенда, ништо од тоа сега не е случај. Токму обратното, значи СДСМ е во некаква дефанзива, опозицијата е во офанзива, барем анкетите да го покажуваат. Тоа контекстот е различен, ја немаме Украина во тој момент, сега ја имаме. Веројатно методите би биле сосема други. Мислам дека и поддршката во однос на бугарското прашање е различно поделена во однос на Преспанскиот договор. Мислам дека постои многу повеќе отпор кон
кон ова отколку кон Преспанскиот договор, може би и поради различниот политички момент. Но значи некои од тие методи се неприменливи, не може да се случат денеска и би било веројатно погрешно да се случуваат преку премин на пратеници и така натаму. Мислам дека е многу поодржливо опозицијата, посебно тој дел на опозицијата кој што навистина претендира на европски пат на Македонија, тука мислам на ВМРО, фактички да дојде комплет на оваа страна и да го прифати дека фактот дека некој пат треба да се прават таков вид на компромиси. Да, значи сепак опцијата е да се оди на консензус. Значи ВМРО ДПМН да биде инволвирано во процесот. Мислам дека трансферот на пратеници е прво невозможен, како што беше во 2007 поради овие факти, поради овие различни околности, а мислам дека би било штетно така да се прави. Да. Знаеме што се случуваше после тие. Од друга страна, владата користи сега на политичка реторика каде што вели дека доколку не успеат уставните измени, земјата ќе западне во изолација. За тоа тврдење има аргументи и за и против. За се оние кои се очигледни дека Македонија ќе биде блокирана на европскиот пат и тоа е тоа. Не знаеме дали кога би можело да има друга преговарачка рамка со оглед на тоа како е направена оваа преговарачка рамка, а аргументите против се тоа дека Македонија нема да добие нешто ново. Значи, ние сме земја кандидат и пред да почнат преговорите со деценија, ќе останеме на исто ниво, во иста состојба. Како гледате вие на тоа тврдење за можна изолација? Македонија беше во изолација меѓу 2006 и 2016 година по собствен избор. Односно, не сакаше констелацијата на власт, не сакаше да се придвижи во однос на евроинтеграциите поради ставот на Грција. Дали може повторно да се случи? Секако дека може. Тоа е повторно работа на собствен избор. Значи, изолацијата не доаѓаше од Европската унија, туку доаѓаше од фактот дека постоеше вето и тоа вето не се работеше на тргнување на тоа вето. Сега во тој сегмент е иста, слична ситуацијата. Дали може, да се случи ВМРО да дојде на власт да ја повтори таа епизода? Веројатно би можело. Ако е тоа прашањето, дали постои придвижување во Брисел во однос на интеграцијата на Западен Балкан, постојно на декларативно ниво, да бидеме реални. Значи, ова се декларации. Немаме видено конкретен апетит за зголемување на темпото и на обемот на евроинтеграција на Западниот Балкан надвор од изјавите на политичарите. Така да не треба да ја залажуваме јавноста. Тоа се сепак се уште на ниво на декларации. Ниедна од 6 земји на Западен Балкан се нема реално придвижено повеќе од што беше претходно како резултат на оваа реторика. Бидејќи имаме горко искуство со Европската унија, што трае 2 децении, треба да се навикнеме да не веруваме на изјави. Така да, дали сега ќе значи пропуштање на историска шанса, се сигурен дека историската шанса постои. Да се приближиме надвор од говорот на политичарите. Така да би го ставил тоа на ниво на политичка реторика и на начин на убедување на јавноста да се мобилизира околу една или друга позиција. Ова со историска шанса за 3-4 години, Европска унија 7 години. Никој тоа во Брисел не го разговара, знаете. Тоа се разговори за домашна употреба. Да. И сме виделе многу историски шанси до сега, се повторува како што вие велите реториката, тоа е интересно. Во поглед на останатите прашања кои се однесуваат на уставните измени, тоа е оној корпус на останати барања кои се појавуваат спорадично, но едно од нив кој е константно, тоа е барањето на дел од албанските партии за менување на статусот на албанскиот јазик.
заменување на оние фамозни 20% како што стои во Уставот. Председателката на комисијата Маргарита Цаца Николовска рече дека не е незин мандат да преговара да ги договара за такви уставни измени. Отприлика такви беа изјавите и да речеме и на шефот на дипломатијата Бујар Османи дека приоритет се сега измените кои се однесуваат на продолжување на европскиот пат, но останатите албански партии кажаа дека ќе инсистираат на тоа барање и на некој начин ќе ги условат уставните измени, а интересно е што таква изјава даде и фракцијата на ДУИ, господинот Изет Меджити, кој исто така рече дека нема да гласа за уставни измени доколку не се смени статусот на албанскиот јазик. Мислам дека формулацијата 20% јас не сум експерт по компаративно или уставно право, меѓутоа тоа е уникатна формулација, која што е резултат на некој историски договор повторно под околности какви што биле, веројатно пред 22 години тоа било компромисот. Меѓутоа мислам дека сите знаат дека се работи за еден конкретен јазик. 20% е јазикот на случајов албанскиот јазик. И сега прашање на мислам дека сите партии си имаат декларирано дека е тоа техникалија, меѓутоа иако е техникалија бидејќи етничко прашање, едно од најгорливите, може да се претвори во политички инструмент и на едната и на другата страна. Во Македонија познато е дека се што може да се користи за политика и добивање гласови и симпатии се прави бескрупулозно и ова е едно од тие прашања. Јас мислам дека партиите нема да успеат да се договорат за ова, бидејќи нели секогаш може да се заработи на поени на албанското прашање и од едната и од другата страна. Така да, за да се изгласа устав, треба да се добијат 80 пратеника. Мислам дека ќе биде тешко тоа да се случи. Иако би било корисно да се случи, бидејќи би се ставило прашањето ад акта. Тоа е мојот став за ова прашање. Да, добро. Во поглед другите дилеми кои се однесуваат, тоа се изборите, кога би имало избори, сега оваа лидерска средба, тоа прашање сосема го измести, бидејќи се понудија други датуми, лидерот на опозицијата понуди 3 датуми за избори, но и понудата на премиерот Ковачевски значи даде една сосема динамика на ова прашање, значи тоа е дали би имало избори откако ќе се изгласаат уставни измени или пред тоа. Претходно најизвестниот датум за нив беше заедно со претседателските следната година на пролет, а нивниот редовен термин беше на крајот на 2024 година. Но сега ми се чини дека тоа прашањето околу евентуални измени е директно врзано со прашањето за уставните измени. Да, апсолутно. Мислам дека тие работи поврзани. Мислам дека уставните измени се побитни од терминот за избори, меѓутоа очигледно не за ВМРО ДПМН. За нив е побитно да дојдат на власт отколку да продолжиме со евроинтеграциите. Тоа вчерашниот ден ни го покажа и јасно ни го отслика. Каде ќе биде, кога ќе бидат изборите? Мислам дека сега сите опции се отворени. Ако ги анализирате, ако зборевме пред 2 недели, ќе ви кажев веројатно изборите ќе се случат во јули 2024 година, кога е терминот за избори. Меѓутоа во овие констелации сегашни можно е да бидат поврзани и со уставните измени, условени, неусловени и така натаму. Мислам дека остануваат во варијанта и поран датум од јули 2024 и тука мислам или на крајот на годинава или почетокот на наредната година. Меѓутоа тука има уште простор за преговори. И јас ова го гледам вака, вчера почна една рунда на преговори, кој што може да биде продолжена и да се конкретизира со некаков договор.
Да, добро, ќе продолжиме и за останатите прашања кои се актуелни во државата, тие се секако поврзани пред се со некои правно-политички случувања, коруптивни действија и така натаму. Кажав, кога го спомнавте косовскиот премиер Албин Курти, кажав дека ми е особено интересно тоа прашање, бидејќи се случува нешто што е навистина не се гледа често во меѓународните односи, такви промени на позиции, такви промени на односи помеѓу големите сили, помеѓу западните држави, да речеме и Косово, каде што косовскиот премиер Албин Курти од една навистина голема безрезервна поддршка на Косово се сведе на тоа сега да последните изјави на Габриел Ескобар да бидат дека Курти има рок да одговори на барањата на Соединетите Американски држави за исполнување на условите кои му се дадени за повлекување на полициските сили, одржување на нови избори, исполнување на договорите на кои е обврзан до сега. Како гледате на ова, бидејќи навистина Курти со својата политика успеа да ја сврте целата западна меѓународна заедница против себе? Добро, мислам исто така во истиот регионален контекст. Односно во контекст на изгаснување на жариште на конфликт, на потенцијален конфликт на Балканот. Во случајов Курти добива притисок од американската администрација, кој што е, како што кажавте и вие сега, нема преседан. Меѓутоа и несогласувањето со советите на Соединетите Американски држави, амбасадорот од страна на било кој косовски премиер, исто така нема преседан. Така да во овие 23-4 години откако Косово е оделено од после војната, не се случило косовски премиер да не се согласува, односно да има несогласување со амерички барања, посебно со европските, е веројатно поразлично. Така да тука имаме една таква нова ситуација, веројатно Албин Курти е нетипичен премиер во смисол на тоа дека не ги влече истите опашки како што е случај со сите други балкански политичари и негови претходници, значи нема коруптивни афери, доаѓа на некоја релативно популистичка, меѓутоа антикорупционна платформа, со други зборови нема каде да го фатат, за разлика од неговите претходници, ниту има коруптивни афери, ниту има досие кое што упатува на воени злосторства, како исто тоа е случај со некои други политичари на Балканот, така да он настапува од позиција кај што мисли дека автономно може да креира, создава политика. Неговата проценка е веројатно дека во моментот статус квото поиќе одговара на Србија, односно дека настојувајќи да ја одделат од Русија и да Западот се обидува од Србија да направи гравитационна сила на Балканот, што она не го исполнува во однос на Косово и веројатно со тој некој активен однос ги нервира меѓународните фактори, кои што се разбира ги користат сите инструменти кои што им се располагани. Исто така, веројатно е полесно да се направи притисок од гледна точка на американците на Косово отколку на Србија, односно на Вучич. Така да тоа е некој распоред. Мислам дека слично сценарио може да се случи во Македонија, затоа го кажав претходно, би било добар пример начинот на, односно притисокот што се врши кон премиерот на Косово би можел во слична форма да се концентрира и кон лидерот на опозицијата во Македонија, бидејќи во смисло на евроинтеграциите, односно на руското влијание, промената на уставот на Македонија, почнувањето на преговорите, го има сосема истата значење како и нормализирањето на српско-албанските, односно српско-косовските односи. И нормализирањето на политичката ситуација во Босна. Тие се три жаришта кои што користат
постојат на Балканот и од гледна точка на странците, нели, и каде што се концентрирани дипломатските напори на Западот, во кој што Америка овој пат има, како што гледаме, доста истакната улога. Да, но тука во ова прашање навистина е комплексно и навистина е пред се политиколошки, да речеме, интересно за наблюдувачите, бидејќи политиката на косовскиот премиер Курти за дел од експертите е сосема легитимна, нема ништо спорно. Курти само го спроведува уставот на Косово, тој никого не напаѓа, не врши некакви агресии, туку само се движи според законот. Нели србите претходно одбија да учествуваат на изборите во Северно Косово, таму се избрани градоначалници со гласовите на оние кои излегле на избори и Курти сега само сака тие градоначалници да си владеат. Но од друга страна знаеме дека реал политиката секогаш не е во иста линија со она што се чини дека е законски и уставно. Именно уште пред овие последниве немири, пред оние во сите овие турбуленции кои се случуваат на Северно Косово, американците се многу директни во пораките. Тие претходно кажаа дека во моментот немири и дестабилизација на Косово одговараат само на Русија во контекст на војната на Украина. Потоа кажаа дека на НАТО не му треба отварање на втор фронт во моментов, условно кажано, нели, на Косово. Не му треба сега да се сконцентрира и тука да гаси огнови, како што го прави, да речем, исто така и Милорад Додик во Босна и Херцеговина, отприлика истата работа ја прави и на некој начин цело време алудира дека тоа Курти го прави, што е навистина апсурдно и парадоксално. Курти сега да игра улога која ја одговара на Русија, што е навистина чудно. Дали косовскиот премиер тоа не го гледа или едноставно како што вие велите, човекот е навистина идеалист, не го занимаат останати регионални, глобални околности, го интересира само идеалите во кои верува? Сега тоа е тешко да се одговори на тоа каков е по карактер, меѓутоа вие убаво ги отсликавте главните црти на таа рамка. Значи, тоа што Западот му замера на Албин Курти, тука мислам пред се на Америка и нели Лајчак е представник на ЕУ, меѓутоа ЕУ го нема тој леверидж на Косово, како што го има Америка. Косово има веројатно едно од најпроамериканските јавности, веројатно само Полска, Чешка и Косово од европските земји имаат проамерикански став од над 80% или така нешто. Мислам, кога гледав последен пат, тие се трите најпроамерикански земји во Европа. И тоа го дава на Америка и посебно и фактот дека тука има бонд стил и база и така натаму некои стапови и моркови кои што ги нема баш на ист начин било каде друго на Балканот. И таа во моментот ги тоа е еден однос како родител кон своето дете, да речеме, на некој начин. Таков парентален однос. Да. Меѓутоа и можност тоа да го прави. Значи во Македонија таков вид на настап веројатно би бил контрапродуктивен како во Косово. Меѓутоа во Македонија нема ни американска војска. Македонија сепак сега членка на НАТО и тоа го менува односот Косово не е. Меѓутоа да, проценка е дека оваа политика, како што ја опишавте на Албин Курти, создава тензии кои што се непотребни во контекст во кој што треба се решаваат проблеми. Значи, нормално сите српски градоначалници во ноември во Северно Косово даде оставка, те се членови на партијата на Александар Вучич, значи Александар Вучич горе од нив да поднесат оставка за да го или блокира институционалниот систем во тој дел на Косово, тоа е политичка одлука на што Албин Курти активно реагираше со
фактички со закажување на избори, на кои што излегува само 3% од гласовите. Тоа е нели легалистички пристап, меѓутоа избраните градоначалници немаат политички легитимитет, бидејќи доаѓаат од се избрани со 3%. Разбира се, прашањето дали мораше тоа да го направи, дали не мораше, е прашање за дебата. Веројатно јас не би го атрибуирал тоа на идеализам, тоа е политичката стратегија и база на Албин Курти. Албин Курти последните избори доби околу 50% од гласовите, што многу ретко се случува во било која од земјите во окружување на партија да добие толку гласови. И веројатно, доколку би се повториле изборите, повторно би добила некој таков процент на гласови, може би повисок. Така да се наоѓа во безбедна позиција, добива поддршка од јавноста да го прави тоа што го прави и очигледно е тоа му е политичка стратегија. Да. И за крај, еве да се вратиме на нас, на нашата држава, последно прашање, кога зборуваме за оние работи кои се поврзани со корупција, со владење на право, тука секогаш сме богати со теми, но еве најинтересно е оно што се случува во судскиот совет, бидејќи на тоа пака и нас реагира прилично бурно меѓународната заедница. Последниот став на Европската унија е дека тие внимателно и детално следат на оно што се случува во судскиот совет. Јас за ова можам да посведочам и самиот, бидејќи бев минатата недела во една работна посета на Брисел и во речиси сите неформални разговори со представници, со европските представници беше посочена оваа тема, дека навистина внимателно ја наблюдуваат. Сега имаме оставки на двајца суди од судскиот совет. Никако како да таа приказна сега па македонските институции ја користат, се обидуваат да ја пролешат под радарот во поглед на уставните измени, знаат дека тука има поддршка од меѓународната заедница и се обидуваат ова да го протнат, но ми се чини дека тоа не оди баш така мазно. Па сега, мислам, поддршката е меѓу 3 до 7%, не можеш тоа да го скриеш. Кога 90% имаат лошо мислење за судството, како сакаш скри го, пак излезе на виделина. Значи, тоа е веќе надвор од било каква контрола. Постои виц дека тие 3% се они кои имаат врски, односно кои се штитени од судството. Значи, било сите други граѓани, тоа е скоро плебисцитна поддршка на одреден став, дека судството не чини. И односно немаме доверба во тоа. Сега, ако вака гледаме, вие спомнавте Брисел, Белгија 2 години немаше власт, меѓутоа влада, не можеше да формира влада, тоа е некаде почетокот на 2009-10 година, скоро 24 месеци. Меѓутоа функционираше и економијата, функционираше и системот, функционираа законите и така натаму. Дури оствари повисок економски раст од кога има влада. Без судство не функционира системот. Многу е побитно да имате стабилно судство отколку да имате добра влада. Тоа ми е поентата. Ако имате судство како што имате сега во Македонија, кое што е личи на циркус, седниците со судскиот совет и така натаму, тоа е реалити шоу. Тоа никаде го нема. И ако имате таква ниска доверба на јавноста, очигледно е дека ништо не ви функционира. Во таква земја никој нема да инвестира. Зошто би инвестирале пари и отвориле бизнис каде што не сте сигурни дека судијата ќе суди по право? Зошто би го направиле тоа? Кога има други земји каде што може тоа да го направите и да имате поголема правна сигурност. Значи без таа правна сигурност Македонија никаде нема да стигне, нема да стигне ни на европските институции. Сега, они тоа веројатно го кажуваат веќе 20-30 години, меѓутоа додека не стигнеме на дното, нам ни е тешко на балканците да почнеме да сваќаме дека сме стигнале на дното. И тука баш таква ситуација сме. Сме стигнати на некое дно кое што веројатно нема каде полошо да биде. Да. Добро, еве, со овој заклучок ќе го завршиме ова
гостување. Подобро ќе беше да завршевме со нешто позитивно, но за жал тоа е реалноста. Господине Небију, ви благодарам на овој разговор. Благодарам Сеат за поканата и поздрав до вашите гледачи. Се гледаме. Да, поздрав.